Сѐ уште немаме прецизен одговор, но секако мислам дека тука ќе се најде законот за судови, законот за судски совет, значи тоа се веќе закони кои што ги помина сите инстанции и добија зелено светло. А специјалното јавно обвинителство, да. Да, денеска повторно ќе го разгледуваме, се надеваме дека и тој закон ќе успееме да го ставиме, бидејќи се, значи, има предлози, Кои два предлози и така. беа на масата? Па добро, има варијанта да биде, значи, со измени на Законот за јавно обвинителство, има варијанта посебен закон, но сѐ уште, ве молам, бидете трпеливи, бидејќи сериозно се разгледува, денеска повторно ќе имаме состанок и ќе видиме што е она што ќе биде усогласено и што ќе оди како текст во процедура. Уште едно прашање, молам, за статус на пратениците после сврување на мандатот. Дали се збора нешто и има која настапила дискусија? Не, тоа се само уште размислувања, ќе видиме, да, што и како ќе биде, тоа не ни е приоритет. Антикорупцијскиот договор? Да, и тој е приоритетен закон и ние гледаме, значи, тој е во листата, апсолутно. И ќе дадеме сѐ од себе да се усогласиме и да можеме да го донесеме, бидејќи во никој случај не сакаме да дојдеме во ситуација да претседателските избори бидат одржани без формирана антикорупцијска комисија.